Представниците на бугарските органи и институции продолжуваат со антимакедонската реторика и негирањето на македонската нација и јазик. Ангел Димитров од заедничката експертска комисија меѓу Бугарија и Северна Македонија Во утрешниот блок на БНТ вели дека современиот македонски јазик настанал како комбинација од две-три местни наречија со позајмени букви од српското писмо. Штото позициите се добре известни од долги години. Вистината е дека во 1944-1945 година две комисии се состануваат за да реконструират, врз основа на две-три локални нарачја една нова јазична конструкција изработен е нов систем на пишување што позајмува многу српски букви. Целта на овој комитет е да го разликува јазикот од литературниот бугарски јазик. Некои членови на комисијата се спротивставуваат. Ова е она што го создава, она што се нарекува денешен македонски јазик. Димитров не застана тука, вели соседите не сакале да се променат и да признаат дека се бугари. Там продолжуваат да разглеждат Нема никаква желба кај нашите колеги да излезат од оваа рамка, која иде олошка и политичка, и е создадена од 1944. и од тогаш не се менува. Димитров ја обвинува и македонската страна дека еднострано ја прекинала работата на комисијата поради предвремените избори во Македонија. Таа информација ја потврди и премиерот Заев, а Драган Георгиев од Македонската комисија денеска остана недостапен за коментар, додека предходно изјави дека не гледа како ќе продолжи со работата комисијата, после абсурдните бугарски ставови за македонскиот јазик. Масло на огнот додаде и европратеникот Андреј Ковачев, член на ГЕРБ на Бојко Борисов, кој ги повтори старите обвинувања дека македонската страна ја фалсификува историјата. Премиерот Заев најави посета на Софија во јануари, кога со премиерот Борисов ке се обиде да најде излез од застојот на односите меѓу соседите.